Неформалното здружение на Точак, заедно со велосипедистите во градот, бараат од општините поголеми заложби во поддршката на здравиот транспорт во градот. Тие од град Скопје и осум општини во понеделникот побараа покревање на свеста за превоз што не вклучува автомобил, како неефикасен и штетен тип на превоз и поголеми напори насочени кон менувањето на моменталните транспортни навики. Како прв чекор во тоа е одбележувањето на Светскиот ден без автомобили на 22 септември. Многу градови ширум Европа ќе ги затворат своите улици за движење на автомобили за еден ден во септември, како дел од кампањата Ден без автомобили во рамки на Европската недела на мобилност. Почнувајќи од 22 септември 2000 година, кога 760 градови ширум Европа го поддржаа организирањето на Ден без автомобили, секоја година учество земаат и нови градови, јасно покажувајќи дека започнуваат план кој ќе ги менува нивните градови во однос на транспортните политики. Денот без автомобили е ден кога се слави здравиот транспорт во еден град. На Точак предлага на секоја општина во Скопје на 22 септември в сабота да затвори за автомобилски сообраќај една улица, која е во надлежност на општината, но и да подготви програма и да организира активности за граѓаните, како со локални уметници, музичари, здруженија и слично, на таа улица во текот на денот, со што ќе ги мотивира да дојдат и да се задржат на улицата, за да ја доживеат на поинаков начин.